Македонија има проблем со корупцијата, меѓутоа тоа го крие поголемиот проблем, а тоа е проблемот на олигархијата која владее со државата и која краде енормни суми законски. Ја сваќате ли таа разлика во однос на тоа што се случува во државата и како, би рекол, сите власти се прават слепи на всушност најголемиот проблем во тој домен? На некој начин доаѓаме до клучното прашање за нашиот развој, прогрес на државата, за суштинска промена на системот и институциите, а тоа е Европа. Не постои друг начин да ја решиме корупцијата на секој ниво. При тоа би рекол корупцијата, би ја нарекол корупцијата на високо ниво, дури грабеж. Мислам дека тоа не е ни корупција. Да, да. Нема да се реши без да ги смениме законите, без сите да учествуваме во тој процес, без да го направиме системот да функционира беспрекорно, кој да е на власт, така да не може никој да влијае со своето влијание. Ма колку тоа е реално, Филипче? Пред некој ден и Марта Кос имаше изјава, за да нешто се смени, мора да се направи нешто големо, значајно, нешто што во даден момент или период изгледа невозможно. И затоа беше мојата иницијатива за средба со премиерот. Да се обидеме да најдеме начин како можеме да седнеме заедно најголемите политички партии, за да целиот тој процес што се однесува до преговорите со Европската унија, за кој што сум јас цврсто уверен дека е тоа единствениот начин, единствениот пат, конечно да ја трансформираме земјата во модерна европска земја. И исто така сум сигурен дека ниту една политичка партија нема да може тоа да го направи самостојно. Тоа мора да го направат сите парламентарни, сите големи политички партии.